По три дена празнување, денешниот прв работен ден после Велигден, раководството од основните училишта одлучија да го искористат за прошетка во природа. Учениците од основното училиште Раде Кратовче денеска на игралиштето кај местото викано Бавчалук организираа спортски пикник. Денеска 30 април, трет ден Велигден, ние решивме нашето училиште да го изорганизираме со еднодневен излет овде на најблиската локација Бавчалук. Значи, договорено прошетката да се изреализира, кренавме 8:30, 2-3 часа ќе се задржиме овде, учениците ќе се проведат, играт некои спортски тука игри, фудбал, кошарка и некои нивни игри кои ги играат постојано. На тој начин сакаме да го поврземе фактички нашиот Велигден, прибидејќи неколку дена, нели, празнуваме и на овој начин го поврзуваме се до четврток. Очекуваме во четврток, значи, наставата да продолжи, како обично, и на тој начин да го завршиме нашето празнување на Велигден. И останатите ученици од основните училишта организираа еднодневни прошетки во природа, додека пак учениците од основното училиште Малина Попиванова денешниот ден го искористија за посета на територијалната противпожарна единица и се запознаа со работата на кочанските пожарникари.